Од мал сум заинтересиран за храна и за составот на храната. И оваа струка го изучува тоа. Дополнително ме мотивираше тоа што училиштето доделува стипендии на дуални паралелки. И освен тоа, дополнително идеме на пракса во реални компании и стекнуваме работна навика. Имам многу можности. Можам да отворам собствен бизнис, а и да го продолжам своето образование на факултет. Во струката хемија и технологија се изучуваат следните образовни профили: прехранбен техничар, техничар за козметички и хемиски производи, техничар за заштита на животна средина со 4-годишно образование и месопреработувач со 3-годишно образование. Станува збор за дуални паралелки, што значи дека нашите ученици одат во реални компании, каде што имаме склучено меморандуми за соработка и таму учат, имаат практична обука со назначени ментори кои што соработуваат со нашите наставници учење преку работа. Исто така, дел од практичната настава се изведува тука, како што гледате, во хемиска лабораторија и во моментов еве нашите ученици изведуваат дел од, ќе ви прикажеме, ќе ви презентираме од лабораториските вежби што секојдневно ги работиме тука, како што се например titrација на вкупни киселини во овошје зеленчук, определување густина на млеко, мерење pH, определување на лепило во брашно, pH и така натака. За овие образовни профили од Министерството за образование и наука им даваат за текот на образованието стипендии, исто така дополнителни стипендии им даваат и самите компании. Исто тоа што по завршувањето на училиштето, образованието, ти имаат веќе спремен кадар кој ќе се вклучи во работниот процес и самите компании им нудат вработување. Што значи овие образовни профили имаат загарантирано вработување, понатака можност за понатамошно образование во високото образование и за се разберот капацитетот и можностите, желбите на учениците и собствен бизнис. Последниве уписи има повеќе интерес за прехранбениот техничар. Мој заклучок е заради тоа што се повеќе младите и момчињата и девојчињата се грижат за здрав начин на живот, здрава исхрана. Прехранбениот техничар ги изучува технологиите на изработка на прехранбените производи, понатака врши хемиски анализи во хемиска лабораторија и исто така врши контрола на квалитет на самиот готов производ, додека техничарот за козметички и хемиски производи исто така изработува технологија, изучува технологија на изработка на козметичките и хемиските производи и врши контрола на самиот готов производ и суровините во хемиска лабораторија, што значи врши хемиски анализи. Исто така во нашето училиште за оваа струка, освен наставни активности, имаме и воннаставни активности, имаме хемиска секција, каде што се подготвуваме за надпревари, за кои што ќе видите дека имаме и постигнато големи резултати. Што као мал ме интересираше месопреработувач, преку школа и преку пракса, ние учиме да можеме после лесно да се вработиме и понатака да отвориме свој бизнис. Дел го имаме тука во училиштето и дел во компаниите одеве практична настава. Па најмногу учиме например како да соработиваме со смесата, како се меша смесата правилно, како се меша, што треба да се употреби во смесата и да направиме например месни производи.
кога ќе завршам или ќе се вработам во компаниите кај што дам на пракса или ќе отворам свој собствен бизнис. Во нашето училиште, од хемиско-технолошката струка е профилот месопреработувач, како реформирана дуална паралелка со зголемен број на часови по практично образование. Месопреработувачот е 3-годишно образование, каде што учениците во училиштето се стекнуваат со знаења и вештини за обработка на месо, производство на месо и месни производи и продажба на месо и месни производи. Сите 3 години учениците се на практична обука во компании, односно кај работодавачи, со кои училиштето има склучено меморандуми на соработка. Работодавачите имаат одредено ментори на учениците и кои се нивна голема поддршка за полесно вклучување во процесот на работењето и побрз напредок на учениците. Месарството е перспективна гранка за брзо и лесно вработување во компаниите или започнување на приватен свој бизнис.